Хуманите акции за помош на настраданите од поплавите кои на почетокот на месецот го зафатија Скопскиот и Тетовскиот регион, продолжија и денеска. На плоштадот Магнолија во Битола се одржа завршната собирна акција со учество на најмладите хумани битолчани. Волонтерите кои дваесетина дена помагаа да се реализираат хуманитарните акции, велат дека Битола и битолчани и овој пат ја покажаа својата хуманост. Акцијата денес завршува и исто така хуманите граѓани можат да донираат и денес. Со тоа акцијата може да се каже дека е завршена. Огромна благодарност до сите битолчани. Најмладите со својата хуманост, но и со песна, игра и најразлични работилници, привлекоа голем број битолчани исто како и во изминатиот период, така и денеска да донираат за погодените од Скопскиот регион. Денес децата од нашето училиште и од нашиот град имаат можност да бидат хумани, да се дружат и да се забавуваат, значи, со дечињата од едукација, ем со нашиот клоун Заги. И секако ова е многу убава можност за сите нас, значи за родителите на нашите деца, за сите граѓани да донираат, денес да бидеме хумани, да ја донираме сѐ уште многу потребната помош на поплавените семејства во Скопје. На оваа акција и претходеа многубројни други акции, пунктови за доставување на најнеопходните продукти за оние на кои им се најпотребни, беа поставени на повеќе локации низ Битола.